Назад сме во студиото со нашите следни гости. Како што со задоволство кажав и во генералната најава, од денеска Скопје е побогато со уште едно интересно место, поточно галерија или, како што многумина ќе го наречат, нов авангарден простор во нашиот град, галерија Колектив. Со нас денеска Стефани, Горазд Христови, добар ден и за вас. Добар ден. Добар ден. Вечерва е отварањето на овој убав простор, проследено со ваша заедничка изложба. И мене ми е многу криво што можеби во овој ден кога имате многу работа, вие сте сега овде, ама ќе стигнете се. Да, ќе стигнеме. Брачен пар во исто време, едниот скулптор, другиот и моден фотограф и своја препознатлива колекција, би рекле, зад себе, односно бренд, PS Visual Art, сте се споиле, веројатно. Да. Љубовта кон уметноста си го направила своето. Што е Колектив? Колектив е галерија која ќе се наоѓа во центарот на градот, на плоштад, во склоп на веќе постоечкиот ресторан Колектив. Добро. Имате одвоен дел од просторот? Да, имаме, да, на вториот спрат ќе биде од самиот ресторан, каде што ќе се одржуваат секакви уметнички настани, културни, до мини представи, гледање на филмови, настани во одделот на, буквално секој имаме за младите уметници што ќе им текне, ќе направиме Имате отворен простор. Да, отворен простор за се. Колкав е просторот, Стефани? Вака, голем ли е? Па да. Па да. Голем е, мислам, реално е доволно, нели, да се направи изложба, бидејќи ќе има, нели, скулптури. Изложбата всушност се состои од скулптурите на Горазд, мои фотографии и две видеа. Драго ни е што ни е прва, нели, заеднички проект, заедничка изложба. И исто така, денеска го избравме овој ден, заради тоа што е Ден на уметноста интернационален, а воедно е и мојот 30-ти роден ден, па мислам дека нема подобар начин да го прославам. Леле, колку поводи на едно место. Кажете ми поводот да влезете во вакво нешто, дали е можеби тоа што Скопје има недостаток од вакви места, или ми сметате дека има ова уште една коцка во мозаикот? Вака, дефинитивно, од вакви работи никогаш нема да биде доволно. Фалат повеќе вакви места, каде што навистина уметниците ќе имаат слобода да направат, да се изразат како што знаат, без никакви ограничувања. Во буквална смисла, отворени се вратите за сите млади уметници. Така, тоа значи дека секој слободен уметник што сега ве гледа или утре веќе знае дека Колектив постои, може да дојде кај вас. Слободно. Вие сте тие кои што ја правите агендата. Така, да. Така. Нели, вечер сите се поканети да присуствуваат на изложбата, а потоа можеме да се договараме, нели, за секаков тип на настани или, ете, изложби, како што имаат интерес уметниците. Ние сакаме, нели, да им помогнеме да баш тоа се испромовираат. Исто така, уште еден битен момент, вечер ќе има кутија за донации за Средното уметничко училиште, значи ќе донираме Средства? Да, средства за материјали за младите уметници, нели? И тоа ли фали? И таму ли фали нешто? Таму секогаш фали, затоа што секогаш може повеќе, така е. Точно, да. Кажете ми само дали овој простор ќе функционира и во текот на денот или ќе може, или ќе биде, не знам, само со Ќе функционира, зависи по потребите. Ако уметник сака да дојде, нема каде да твори, да го користи тој простор за Слободно, да. Да. Слободно. Само би требало тоа да функционира со најава некаква. Е, така. Dysfunction of Progress е изложбата што вечерва ќе може да ја проследат посетителите. Автори сте двајцата. На кусок, Горазд, овој пат се представуваш со? Со скулптури. Повторно се појавам со моите ликови, само малце го имам променето концептот за да се поврзам со моменталната тема која што е нададена. И се друго ќе биде изненадување. За мене толку можам да кажам. Да, повторно сум со тие ликови, но како што кажав, малце поразличен концептот на изработка и на положбите на кои што се наредени. Материјали овој пат кои се? Материјалите се гипс, дрво, метал и силикон и уште некои други работи. Така, добро. Секогаш апгрејд, апгрејд. Да, секогаш. Стефани? Рековме фотографии. Да, и две видеа, значи девет фотографии. Фотографиите се дел студиски, дел се спонтани фотографии кои што се направени не само во Македонија, туку дел се и во Бугарија фотографирани. и две видеа на кои што на едното се претставуваат дел од моделите кои што ќе бидат, кои што раскажуваат своја приказна поврзана со зададената тема, а второто е малку поартистичко видео. Добро. Сите се поканети вечер, Колектив, Градски плоштад, Стара Нама, новото место во нашиот град. Бидејќи сте веќе на градската агенда, сите случувања сме тука со задоволство да ги најавуваме. Ви благодарам. Ви благодарам што во овој ден одбравте време. Среќен роден ден, Стефани. Фала. А ние продолжуваме понатаму, следува Маја готви. Потоа се враќаме назад со Гости во живо.